Драго ми е што денеска завршуваме со сите политички одлуки околу утврдување на идната програма на Социјалдемократскиот сојуз. Ги направивме сите мерења, ги пресметавме сите калкулации во врска со она што ќе значи генерален концепт на понуда на Социјалдемократскиот сојуз кон нашите сограѓани. Ова денеска е финиширање на целото ова работа која што беше завршена во периодот позади нас. Можам да кажам со задоволство дека утврдивме концепт на понуда, која што представа политичка програма на Социјалдемократскиот сојуз, кој што тежне кон враќање на голема, стабилна и моќна средна класа во Република Македонија, цел пакет на мерки со кои што пополека ќе го стабилизираме квалитетот на живеење во Република Македонија. Намерата е веќе од наредната седмица, ден по ден, да една по една мерките ги презентираме на јавноста, отвориме дебата за сите овие мерки и прилично ги приближиме кон сите граѓани во Република Македонија. Оваа програма, како политичка понуда на СДСМ, ќе биде на јавна дебата на секаде по општините, заедно со стручните фели и сите оние што се заинтересирани да се вклучат во нејзино дебатирање и надоградување.